Почитувани, од општина Струмица во паника почнаа да се закануваат со тужби, а јас 10 дена излегувам секој ден со точни и прецизни документи кои докажуваат неправилности во работењето и отвараат сериозен сомнеж за тежок криминал. Од општината Струмица, освен лични дисквалификации и навреди, не покажаа ниту еден факт. Општина Струмица плаќала речиси двојно поскап превоз од една Битола, а дел од тие пари завршувале во раците на фирмите на функционерот на СДСМ Лефтер Андонов. Згоре на тоа, фирмата Фаворит Тритерол е добитник на тендери од општина Струмица од 1 милион 150 илјади евра. Јасно е како бел ден. Се работи за фирма, дел од кланот Заеви, за кое освен тоа што постои основен сомнеж за испумпување на милиони денари од општината, за кои завршувале во приватни џебови. Веќе е познато дека таа врши и партиски услуги за Заев и СДСМ по нивен повик. Стотици членови на СДСМ се превезувани со автобусите на Тритерол на протестите во Скопје. Истите тие автобуси кои општината Струмица ги плаќа за превоз на деца. Е, тоа во народот се вика грабеж и злоупотреба. Бидејќи специјалното јавно обвинителство е зафатено со водењето на политички хајки во Битола, тотално неосновани и целосно политизирани, денес го повикувам Основното јавно обвинителство да го испита случајот со претплатен превоз во Струмица, делењето на пари од општината на фирми блиски до Заев и функционери на СДСМ, да отвори постапка и да поднесе кривична пријава против Заев за злоупотреба на службена должност и незаконито работење. Во Македонија не смее СДСМ да е над законот. СДСМ не смее на себе си да гледа како тесна дружина, која е недопирлива тендер мрежа, а институциите, нивната лична своевина, наменети за богатење. И не смее под плаштот на превоз на дечиња да се организира и спроведува случај за кој има основано сомнение за криминал во кој се богати кланот Заеви.